Во вдахновен музички амбиент во кој се вклопи и публиката, Тијана Јовик им приреди едно од најубавите музички доживувања на Кочанчани, кои беа присутни во салата на Мултикултурниот центар. Силно подготвена и сконцентрирана, возбудена поради својот првенец пред својата публика, таа целосно се соживеа со флейтата, од која извираа префинети звуци, компонирани од светските мајстори Бах, Хендел, Доплер или нашиот Прокопиев. Чест ми е што мојот прв солистички концерт го одржав во Кочани. Летниот распуст го посветив за да работам под менторство на магистар Ангелина Катмерова, а во пијано соработка на професор Оливер Стојминов. Целта на овој концерт беше пред се да ги покажам моите технички способности и моето музицирање, а воедно да ѝ приредам на публиката пријатен културен настан. За сѐ да биде музички совршено се погрижи и професорот по пијано Оливер Стојминов, кој беше извонреден придружник во музичкото доживување. И ме радува тоа што од нашата општина се раѓаат нови таленти, нови млади надежни музичари. Ме радува тоа што Тијана се одлучи првиот рецитал да го одржи тука во Кочани. Ме радува тоа што ме избра мене да ја придружувам на пијано. Таа свири доста захтевен материјал, што ја изразува нејзината амбиција и нејзиниот талент. Храброста на Тијана да се појави со солистички концерт пред полна сала, веројатно наоѓа своја потпора и во менторството на магистарот по флејта Ангелина Катмерова Алексова, во чија класа всушност Тијана ги оствари своите музички соништа. Тијана е талентирана, млада и амбициозна млада флејтистка и со неа е вистинско задоволство да се работи и се надевам дека понатаму нејзиниот ентузијазам ќе го насочи кон тоа да се движи кон патеките на успехот и покрај талентот што го поседува, секако треба и многу работа, но и се надевам дека и до година натаму ќе не удостојува со еден ваков убав концерт. Својата музичка наобразба Тијана ја надоградува на Државниот музичко-балетски училишен центар „Илија Николовски Луј“ во Скопје.